Колку соработуваат струмичките компании и разменуваат искуства, ако се знае дека струмичката бизнес заедница тргна, но некако не гледаме одредени активности во моментов, барем не во јавност. Функционира ли ова како организација и на кој начин соработувате? Струмичката бизнес заедница имаше таа среќа да има бројна ентузијасти кои сака да ја стартуваат и официјално. Ние од секогаш комуницираме помеѓу себе, меѓутоа така ја официализиравме и со канцеларија, и со... Меѓутоа, многу брзо се случи тоа што се случи и ковид, и рестриктивно движење, и затварање на фирми, и на... Затоа што канцелариите се и во Трговскиот центар Глобал, дури и он беше затворен, не функционираше. Меѓутоа, сега почнува тоа раздвижување, се повеќе ќе се даде акцентот. Првата, најглавната замисла, тоа што ние сакавме струмичката бизнес заедница да биде гласникот на потребите на бизнисот, најпрво спрема локалната самоуправа, значи ние да бидеме тој премостувач, односно филтер на проблемите со кои се соочуваме, за заедно да изнаоѓаме решенија, и ова побрзо слушање на гласот на бизнисот за имплементација на одредени и законски решенија, а и мерки со кои ќе направиме брзо да напредуваат нашите компании и брзо да дават резултат и со нови вработувања и со нови производи. Тоа што се случи, се случи. Ние секогаш најгласни како бизнисмени сме во ек на избори и сега пак во тоа предизборие и избори. Акцентот ни беше која е гарнитура да дојде на локалната самоуправа да ги користи придобивките од таа струмичка заедница, дека стоиме на располагање, дека треба да се слушне нашиот глас, дека треба да учествуваме активно во креирањето на буџетите и креирањето на локалните политики. Сепак, подобро ќе биде за локалната самоуправа кога ќе имаат филтрирани информации за тоа што е потребно на... Добро, и што беа? Еве, имавме ние локални избори. Кои се клучните точки кои што вие ги презентиравте пред клучните точки побаравме тоа што викам првично да бидеме дел од некое советодавно тело, за да може, зборуваме за пробоно советодавно тело, да има одредени чести контакти, не да по потреба да бидат свикувани контакти со струмичката бизнис заедница. Така едно ротационо тело кое ќе може често да се гледа со локалните раководители на сектор, не знам, со градоначалникот, сектор комунален, сектор урбанистен, сектор, тие што најмногу нас не засегаат, да може често да ги споделуваме нашите проблеми, со тоа да ги подсетуваме дека треба да се решаваат. Еден од најголемите проблеми се инфраструктурните, значи брзо решавање на инфраструктурни, доаѓање до гасот, до одредени капацитети кои имаат потреба од загревање на затоплување или директно како ресурс за бизнисот со газ. Тоа што викаме местење веќе на фотоволтаици на погоните, олеснително дозволи за градби и така натаму. Некако имам чувство дека е слушнат гласот, дека во брз период ќе има некои нови промени кон таа релација струмичка бизнис заедница и локална самоуправа во соработката, и се надеваме дека ќе даде резултат кој ќе биде видлив.